Заврши еден турбулентен изборен процес, кој наспроти сите недостатоци може да се нарече дека беше фер и демократски. Се спроведува слободни избори во земјата по долго време, тешки изборни манипулации, злоупотреби и кражби. И овој изборен процес, иако за локална власт изобилуваше со национални теми, далеку повеќе отколку со локални, за жал, националните теми беа на темната страна, исполнети со говор на омраза, етничка и верска омраза и тензии, ксенофобија и хомофобија кои ги промовираа дел од политичките партии. Видовме и низа постапки и политички операции кои ги спроведоа партиите кои може би беа во рамките на законски дозволеното, но беа далеку од морално оправдани. За жал, изборната администрација не го положи испитот ни овој пат. По целата вертикала, изборната администрација страдаше од сериозни недостатоци. По толку несериозност, односно недостатоци, наредните денови изборната администрација треба да даде објаснување пред јавноста и да понесе одговорност. По два изборни процеси во кои не успеа да спроведе да ги спроведе изборните активности соодветно на ресурсите кои беа обезбедени и во смисла на експертиза и во смисла на финансиски средства кои се слеаја во изборната администрација. Ние како организација во текот на вчерашниот ден упативме едно писмо со барање за пристап до јавни информации по неколку основи, за тоа ќе зборуваме на утрешната пресконференција, по кои основи бараме финансиски отчет од изборната администрација, односно од Државната изборна комисија. Како и да е, во текот на денешниот ден да ги сумираме податоците кои дојдоа од теренот, дојдоа 80 извештаи кои досега до 20 часот ги обработи аналитичкиот тим на Цивил. За жал, 55% од оние кои предизвикаа нерегуларност отпаѓаат на изборната администрација. Голем скок во однос на првиот изборен круг на локалните избори представуваат гласачите кои во изборните нерегуларности учествуваат со 27,5%. Партиите и активистите учествуваат во точно 10% од извештаите за изборни нерегуларности. Кога ќе кажеме извештај, тоа подразбира дека секој извештај носи по еден или повеќе случаи на нерегуларност. Администрацијата беше исто така дел од оние категории кои предизвикуваат нерегуларност, полицијата и други. Што се однесува до категоризацијата на настаните, односно нерегуларностите кои се спроведоа, најчесто незаконито постапување на избирачкиот одбор беше дел од извештаите на нашите наблюдувачи од теренот. Дури со 33,8% избирачките одбори учествуваат во нерегуларностите од најразличен вид. Семејното и групно гласање е еден фолклор на изборните процеси во Република Македонија, кој сведочи за тоа дека Македонија страда од кусок од политичка култура на едно фер и демократско гласање и е симптом за тоа дека на оваа земја и треба долга и сериозна коренита граѓанска едукација за гласањето. 15% од извештаите за тоа, за категориите, од категориите кои представуваат нерегуларност во изборниот процес на вториот круг, отпаѓаат на семејното и групно гласање. Нарушувањето на тајноста на гласањето учествува со 7,5% од извештаите. Тоа најчесто е категорија која подразбира фотографирање на гласачкото ливче. Скок и во оваа категорија во однос на првиот изборен круг
иако е може би една од најтешките категории за откривање, беше толку присутна на теренот, што дојде до ситуација да имаме поголем број случаи, а секако и полициски интервенции во овој дел. Што се однесува до првите минути, би рекол, веднаш по завршувањето на вториот круг на гласањето, повторно таа немила појава, славеничкото пукање, славењето на сите страни и употребата на огненото оружје да се прослави нечија победа, без оглед на тоа дали е заслужена или незаслужена, официјална или неофицијална, една појава која навистина може да биде многу опасна, за која ние со години наназад алармираме и накратко само да ги подсетиме оние што пукаат за да прослават, куршумот треба да падне на земјата поради гравитација. За крај би сакале да ги повикаме политичките партии да се соочат со резултатите и со недостатоците на изборниот процес и да го започнат утрешниот ден со санирање на штетите што ги предизвикаа во изборниот период. Очекуваме од институциите да продолжат со заздравување и враќање на владењето на правото и демократскиот поредок во земјата. И од утре се надеваме дека ова општество ќе се соочи со една нова политичка и општествена реалност, а тоа пред се се однесува на институциите, меѓутоа и на политичките партии кои се наоѓаат зад тие институции во помала или поголема мерка употребувајќи или злоупотребувајќи својата моќ.